Мојата посета во Струшкиот регион, а и во останатите региони во Република Македонија, е да ја увидам состојбата во делот на сточарството пред се, бидејќи познато е дека имаше една болест која нанесе штети кај сточарите, да ја видиме ситуацијата, да видиме дали го обновуваат сточниот фонд, дали има проблеми во исплата на средствата, бидејќи во тек е привршување на исплата на средствата за одземените животни. Сточарството имаше одредени, значи, како што рековте, десеткување во однос на јазлистата кожа, но ние ја спроведуваме годишната наредба, ја спроведуваме со динамика и темпо кое е предвидено. Веќе за наредната година имаме во првиот квартал на годината имаме вакцинација за ревакцинација против јазлиста кожа, а сето друго ќе оди понатаму, ќе следи после таа ревакцинација на јазлиста кожа.